Погледот, прстенот, сеќавање, исполнување. Ова се насловите на само дел од песните од првата стихозбирка Белата бреза на Божидар Јович, која синоќа беше промовирана во ликовниот салон. Авторот со големо мајсторство успеал да го пренесе на читателот секое чувство, секое доживување, се она што го инспирирало да ја создаде секоја од песните во Белата бреза. Секој може да се пронајде во неговите песни, смета рецензентката Климкар Меанджиева, без разлика на возраста и интересот на читателот. Логично е обично секој поет посебно во првите дела акцентот да го фрли на жената, на љубовта, едноставно секојдневието. Јас и во коментарот ја напоменам дека тоа е основниот извор на неговата поетска имагинација, меѓутоа самиот факт дека се вклучил веќе во тие води, читателот ќе си го одреди своето мислење. Јас можам само да му честитам, на некој начин да го пофалам со желба да продолжи и понатаму и да се ги исполни пензионерските денови. Јович во текот на својот живот има издадено голем број стручни и научни трудови кои се однесуваат на методите за унапредување на воспитно-образовната дејност. Овој пат, вели дека почувствувал потреба да го пренесе се она што го следело во текот на животот, поезијата која низ годините ја создавал и усовршувал. Книгата, вели авторот, е посветена на младост и израснувањето. Оно што во мене татнееше, беше цел и намера да им го доближам животот на младиот човек, да ја засакат својата татковина, да го засакат просторот во кој што и самите живеат и се надеват на својата младост. Она што постојано ги сретнува во својата младост и возраста на луѓето е љубовта, живот кон другиот, споделена грижа со сите тие, биди дел од целина, не биди ништо повеќе, поделените чувства, се заемните чувства. Секогаш нашето тело располага со душа и тело. Телото ја надополнува душата, а душата го одржува животот. Друштвото на писателиот Битола, годинава стихозбирката Белата бреза, ја награди со книжевен светилник.